Се гледа крајот на изградбата на патот Пробиштип – Крупиште. Наредниот месец градежните работи би требало да бидат завршени и конечно еден од најлошите патни правци во државата да биде комплетно реконструиран. Ова денес го најави првиот човек во Министерството за транспорт и врски, министерот Горан Сугарески. Па видете, јас тога мислам дека спомнав дека за наредниот месец некаде треба да се отвори, така да не би шпекулирал со термин, меѓутоа согласно очекувањата кои што со ЈПДП ги имаме, наредниот месец, низ текот на наредниот месец би требало делот на Штип – Крупиште да биде пуштен. Во моментов патната инфраструктура се обновува на повеќе правци во истокот. Градежна механизација има на патот Штип – Радовиш, Штип – Кочани, Виница – Делчево. И покрај корона кризата, министерот тврди дека застој нема, а динамиката се почитува. Јас сум исклучително задоволен и не само, пак ќе кажам, заради некакво исполнување на бројки во делот на самореализацијата на капитални инвестиции, туку суштината на нешто кое што треба да се направи. Немам чувство дека е во моментов имаме пречки во таа работа. Напротив, гледам дека динамиката е стварно сериозна, прогресот на активности е сериозен, така да очекувам согласно роковите кои што ги имаат, бидат исполнети.